Наплатата за вода на Виница и оди многу тешко. Околу 3000 семејства на Солидарност му должат половина милион евра. Освен што не плаќаат голем број виничани, долгот не сакаат ниту да го одработат, па јавното претпријатие своето ќе си го бара на друг начин. Моментално испраќаме опомен за сите оние кои што сега во овие последни фактури кои што се за месец јули, кои што ќе ги дистрибуираме од наредната недела, на сите оние кои што имаат четири неплатени сметки, на сите ќе имаат опомени пред тужба. Освен долговите на граѓаните, на Винички Солидарност наврат му тежат и дефектите. Имавме дефект на трафостаницата која што е во кругот на филтер станицата, така да одреден период, скоро 48 часа, користевме резервно напојување со агрегат, кој имавме дефект на доводниот цевковод. Значи, една цела цевка од 6 метра беше пукната, што прв пат се случува. Сепак и покрај ова, виничани за вода летово да не се секираат. Просечната потрошувачка од околу 55 литри во секунда редовно ќе ја добиваат. Доволни количини имаме во река Градешка од каде што се снабдуваме моментално, меѓутоа и да имаме потреба од поголеми количини, ние имаме резервен бунарски систем кој што се состои од три бунарски построенија. Така да, по потреба, ако ни се зголеми потрошувачката, а се намали дотокот на вода во река Градешка, тогаш ги вклучуваме бунарите еден по еден во зависност од потребите. Солидарност ќе поднесе околу 3000 до 3500 опомени, но колку ќе успее да наплати е неизвестно. Најголемите неплаќачи и потрошувачи на вода се социјални случаи. Ова значи дека потрошеното од нив тешко ќе се наплати.